Токсична врска е врска во која што партнерот постојано те критикува, постојано те обвинува, постојано те повредува, постојано те манипулира. Односно, тоа е врска каде што чувствуваш страв, чувствуваш немир, чувствуваш анксиозност. Како да препознаеш токсична врска? Кога постојано чувствуваш вина и покрај тоа што не си направил ништо, постојано чувствуваш страв да разговараш со твојот партнер и да кажеш што мислиш, што чувствуваш, бидејќи се плашиш дека ќе избувне конфликт, ќе избувне расправија. Постојано чувствуваш немир. Си изолиран од твоите најблиски, од твоите пријатели. Постојано си контролиран каде одиш, што правиш, со кого разговараш, што облекуваш. Кога се намалува твојата самодоверба и твоите вредности. Бидејќи здравата врска е поинаква. Љубовта не боли, љубовта не повредува. Љубовта е простор на двајца кои што заедно растат и се развиваат. Љубовта е простор каде можеш да бидеш свој, без вина, без осуда, без критика.